Успешноста на концертот по патеките на Тоше, што се одржа во четвртокот на датумот на роденденот на Тоше Проески во спортската сала во Кочани, е очигледна по собраните средства наменети за Славица Димитрова. Организаторот ги префрли на нејзина сметка и посака успешно лекување. Оваа година би сакал да ја кажам сумата која ја собравме од продажбата на влезници за хуманитарниот концерт. Тоа е во износ од 27.800 денари, кои истите ги уплатив вчера во банката, односно на сметката на Славица Димитрова. И еве во оваа прилика и посакувам успех и посакувам берикет од собраните пари и се разбира добри резултати. Тошилиев рече дека со вакви хуманитарни активности и концерти ќе продолжи и понатаму и колку е во можност ќе им помага на граѓани на Кочани и соседните населени места. Славица Димитрова истакна дека е задоволна и благодарна за одржување на концертот и рече дека акцијата за собирање средства продолжува и понатаму.